Македонија кон крајот на 19-тиот век се наоѓаше во канџите на феудално-спахискиот апсолутистички систем на Отоманската империја. Поради тоа работничката класа во Македонија во тогашни услови сѐ уште не беше осознаена за своите класни интереси. Поради таквата ситуација, социјалистичките идеи и првите социјалисти од Македонија се појавуваат надвор од границата на Македонија. А таквите први носители на социјалистичките идеи во Македонија беше македонската економска емиграција, печалбарите. Централна личност во формирањето и развивањето на македонската социјалистичка група во Софија бил Васил Главинов. Васил Главинов е роден 1869 година во Велес. Главинов, како и многу други млади велешани, учел во училиштето на македонскиот природбеник Јордан Хаџи Константинов Џинот. Покрај тоа, младиот Главинов го изучувал и дрводелскиот занает. Меѓутоа, поради тешките услови на живеење, заминува на печалба во Софија. Тој во Бугарија, како печалбар, ги прифаќа социјалистичките идеи и влегува во редовите на работничкото движење. Здраво, Васил. Здраво, Атанас. Како оди работава? Добро. Работа имаме колку што сакаш. Мајстори! Ајде, за денеска доста. Ај со здравје. Слушај, слушај, Атанас. Добро што дојде. Дојдов. Но дали ќе успееме во ова што сме го замислиле? А зошто да не успееме? Кога ни е познато на сите дека социјалистичките групи и кружоци, како и синдикалните организации, се првите јадра и првите стапки за создавање на социјалистичко движење во Македонија. Да, но тука може да се вмешаат и другите балкански држави. Слушај ме добро, Атанас. Само по пат на социјализам најбрзо ќе се стигне до слободата на нашата поробена Македонија. Ниедна од државите на Балканот во своите натпреварувања за Македонија не може да го реши македонското прашање, зашто секоја од нив ќе сака да го реши во своја корист. А зар не ти се чини, Васил, дека тие држави сакаат насила и во остра форма да не наведат кон капиталистичко производство? Затоа, слободата на Македонија ќе дојде единствено по пат што ќе го одреди работничката класа. Само по тој пат ние ќе може да ги мобилизираме силите, а и волјата на народот. Сигурно. Сигурно, Васил. Сигурно. Кога ќе се заштитат економски потиснатите занаетчии и селани, тие тогаш и самите ќе станат храбри борци за истерување на османската власт. Повели. Оваа извонредно позитивна иницијатива на Васил Главинов, која беше поддржана од неговите истомисленици, меѓу кои беа Веле Марков, Атанас Раздолов, Стојан Стојанов, Шулев, Никола Карев и други, пропадна поради неразбирањето и отпорот од страна на раководните бугарски социјалисти, кои го прогласија Васил Главинов за сепаратист и, соочен со опасноста од изолација на македонската политичка група, тој ќе биде принуден да отстапи. Освен во Софија, својата социјалистичка просветна дејност Главинов ја проширува и во Македонија. Така во 1894 година се враќа во својот роден град Велес. Тука сум, Василе. Нешто многу работа имаме во последно време. Да не се плашиме од работа. Здраво. Добро е кога ја има. Така е. Туку дојден сум да те прашам, колкумина досега се зачленија во нашето Работничко просветно друштво? Членството од ден на ден сѐ повеќе се зголемува. Затоа и го формиравме, Костадине. Тоа што членството се зголемува сѐ повеќе, ме радува, Василе. Само... Во што е проблемот, Костадине? Проблемот е во тоа што оние книги што ни ги дадовте. Да. Малку... Ма оставете го тоа. Јас ќе го решам тој проблем. Само се надевам дека сите тие книги ќе бидат прочитани. Народот мора еднаш да свати дека само по пат на социјализам најбрзо ќе стигне до својата слобода. Сето тоа е добро, Васил. Во мисла сум дека сепак ќе треба еден ден да се состанеме и сите тие книги што ни ги давате бидат добро објаснети. Затоа и сум дојден кај тебе, Костадине, да ми го кажеш бројот на членството. А се разбира и тоа дека ќе треба да се собереме. Не има 65 души. А. Бројот не е мал, Костадине. А ќе можеш ли ти да им пренесеш на другарите? Да речеме, да се собереме овде кај тебе. Зошто да не? Ако треба, еве уште сега. Остани со добро, Костадине. И не заборави, ќе се собереме утре напладне. До гледање. Нема да заборавам, Василе. До гледање. Во ова Работничко просветно друштво, кое воедно беше и првата работничка и социјалистичка асоцијација, што послужи како важен пункт за ширење на социјалистичката пропаганда, беа зачленети околу 65 души. Социјалистичката литература што ја донесе Васил Главинов и неговата усна агитација одигра решавачка улога за придобивање повеќе млади работници и интелектуалци од Велес за праведната борба на пролетаријатот и за делото на социјализмот. По своето враќање во Софија, Главинов со голем елан и упорност пристапува кон консолидирање и натамошно зацврстување на македонската работничка група. Другар Бакалов. Ете, веќе помина два месеца откако сум пристигнал од поробена Македонија. Сега, засега се наоѓам кај Русев. Од моето доаѓање во Софија почнав да ги испраќам вашите весници „Работнически другар“ и „Социјалист“, кои се читаат во цела Македонија. Социјализмот проникнува и во цела Македонија. Мене тоа ме радува. Испраќаме весници и разни социјалистички книшки. Некои наши другари се на мислење да се издава еден весник со социјалистички револуционерен дух, кој треба да проповеда и да докаже дека Македонија е за Македонците. Да докаже дека Македонците не сакаат присоединување кон никого. Да остане за себе си. Македонија за Македонците. Да си даде политичка слобода, без разлика на вера и народност, да се уверат Србите, Бугарите и Грците и други дека кај нас нема никаков шовинизам и дека го сакаме доброто на целото население во Македонија. Штом се постави прашањето на таква почва, секоја држава ќе има доверба дека тие луѓе сакаат да се ослободат од тој петвековен тиранин, во кој не останала никаква човештина. Треба да се грми од секаде и да се докаже дека народот сака да му се гарантираат животот и честа. 25 мај 1895. Другарски поздрав. Васил Главинов. Другари, ако не успеавме да твориме како социјалистичка група, тогаш зошто да не покренеме еден наш социјалистички весник? Идејата не ти е лоша, да знаеш. Одлична идеја и мислам дека нема да погрешиме. Јас се сложувам. Се сложувам за оваа идеја, а мислам дека и вие сите ќе се сложите. Да, да, да. Добро е. Добро е кога вака се сложуваме. Сега мислам дека треба да ја направиме идејно-политичката платформа на весникот. Кога веќе сме решиле овој пат да бидеме поорганизирани и кога веќе ја правиме идејно-политичката платформа на весникот, зошто, Васил, тоа да не го објавиме во првиот број? Да, другари, идејно-политичката платформа ќе ја направиме и цврсто ќе стоиме за неа. На тој начин, ние започнуваме со целосна и организирана пропаганда на демократско-револуционерните и социјалистичките сили во Македонија. Се во ова што досега го слушнав, многу ме израдува. Но зар не мислите дека весникот треба да има и свое име? Да, да, треба да има. Да. Весникот треба да си има свое име. Еве, јас би го нарекол Револуција. Одлично. Што мислите? Одлично. Да, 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 така. Зашто се собираме? Така, се собираме ние. Треба да се бориме. Другари, другари, ние сега треба да започнеме со систематска и организирана пропаганда. Затоа излегуваме со весникот Револуција. Самиот весник ќе биде орган на младите револуционери, кои се тесно сврзани со угнетената маса. И уште нешто. Тие млади луѓе ќе внесат нови елементи во ослободителната борба. Целосно се согласувам со другарот Атанас Раздолов. И затоа нашата девиза ќе биде: „Ослободувањето на Македонија е дело на самите Македонци.“ Но да не заборавиме, ако ние сакаме во Македонија да триумфира слободата, тогаш мораме народот да го подготвиме целосно да се крене на востание. Идејно, политичката платформа на весникот Револуција, односно на групата околу Васил Главинов, беше изнесена во уводната статија на неговиот прв број, во која беа формулирани основните концепции и ставови на Главинов и неговите истомисленици. Политичката слобода на еден народ е првиот услов за неговиот понатамошен развиток. Без политичка слобода, окован во синџирите на ропството, народот е безживотна маса, неспособен да оди по стапките на цивилизацијата и прогресот. Водена од најхумани прогресивни идеи, македонските социјалисти си поставија за цел полно политичко и економско ослободување на народите што ја населуваат Македонија. Несреќниот народ во Македонија веќе пет векови ги поднесува неподносливите маки и страдања од азискиот режим, поддржана од кронисаниот Џелат Хамид. Жестоките и циничните грубости, обесчестувањата и грабежите, тоа е целиот систем на гнилата Отоманска империја. Тие примитивни луѓе и варвари, изроди на пеколот, со груба сила ја завладеала онаа просветена земја, поробена и несреќна Македонија, која едновремено и е лулка на европската цивилизација. Таа земја, кога се гордее со своите славни традиции, со своите славни спомени, денес го влече тешкиот јарим на турското ропство. Здраво, Васил. Васил, здраво. Здраво, здраво. Атанас, денеска во друштвото. Мислиш во македонското друштво? Да, во салата на македонското друштво ќе одржиме едно предавање за популаризирање на социјалистичките идеи. А дали се сите Македонци известени во Софија за тоа? Повеќето знаат и се надевам дека ќе дојдат. А што се однесува до темите, мислам дека ќе биде најдобро тие да бидат поврзани за македонското дело и за ослободувањето на Македонија. Слушај, Васил, борбата за ослободувањето во Македонија треба да ја води самиот македонски народ кој е плячкосуван и мачен. Еве, бугарската егзархија секој ден води непоштедна борба да ја замати македонската национална мисла. Сиве овие теми ќе бидат изнесени денеска на предавањето. А, и времето наближува, треба да се подготвиме. Атанас! Во врска со темата за македонското дело ќе зборуваш ти. Подготовка мене за тоа не ми треба. Ќе го кажам сето она што ми лежи на душата. Верувам во тебе, Атанас. Од 20 август 1895 година скоро секоја недела беше одржувано по некое предавање. Предавањата отпрвин се држеа во салата на Македонското друштво, а подоцна во Социјалистичкиот клуб. Темите беа за ослободување на Македонија и за македонското дело. Не знам дали успеа да го прочиташ денешново издание на весников Мир. Еве, читам. Го очекував ова, Атанас. И не само тие, туку и претставници на Врховниот комитет преку весникот Воен лист изнесуваат разни клевети против нашата работничка група. Зад сето ова стои бугарската власт. Ништо нема да ме исплаши, Атанас. Ништо. Земи го ова и да се отпечати во утрешниот број. Веднаш, веднаш, мора да го отпечатиме, мора да им ја запнеме муцката. Веднаш го носам. Абе, Васил, абе, ова нема наслов. Наслов? Тиранинот Стамболов убиен. Одлично, веднаш го носам. Како последица на оваа кампања, зад која стоеше самата бугарска власт, се поведе судски процес против редакцијата на весникот Револуција, а како повод послужи неговата статија „Тиранинот Стамболов е убиен“. Со тоа бугарските угнетувачи се обидоа да ја парализираат дејноста на Главинов и на целата негова група. За таа цел, тие почнаа да интервенираат и да апсат поедини членови на Македонската работничка група, меѓу кои и Атанас Раздолов. Но нивните настојувања да ја растурат групата и да го спречат излегувањето на нејзиниот орган останаа на крајот без резултат. Васил Главинов успева со својата група во 1896 година да ја организира напредната македонска емиграција, колективно да истапи на првомајската манифестација во Софија. Браќа Македонци, исползувајте го работничкиот празник 1-ви мај и дигнете го моќно својот глас против турската тиранија. Да ја започнеме борбата за целосно ослободување на Македонија од сите крстени и некрстени кесеџии. Ние, македонските социјалисти револуционери, апелираме кон сите други живи работници за слобода на македонските робови. И ве повикуваме заедно со нас да го празнувате 1-ви мај под црвеното знаме на македонското ослободително движење. 1-ви мај треба да биде празник свечен за сите свесни револуционери. Ние, македонските револуционери, се собравме овде заедно со вас да го празнуваме овој свечен миг и да им докажеме на сите други држави на Балканот дека Македонија е за Македонците. Васил Главинов исто така им препорачуваше на своите истомисленици во Македонија тесна координација и соработка со раководствата на локалните организации на внатрешната македонско револуционерна организација. Така, со заклучоците на Првата социјалистичка конференција, одржана на 3 јуни 1900 година во село Селце, Крушевско, веднаш беше запознаен Васил Главинов, кој потоа стапи во врска со Гоце Делчев, заеднички да пронајдат најпогодни начини за нивното реализирање. Благодарение на сестраното залагање на Гоце Делчев, на Васил Главинов му беше олеснето испраќањето социјалистичка и друга револуционерна литература во Македонија преку каналите на внатрешната македонско револуционерна организација. А исто така беше остварена соработката меѓу припадниците на Национално-ослободителното движење и социјалистите во Македонија. Во тоа време, Васил Главинов, обиколувајќи повеќе градови во Македонија, помагаше да се основаат работничко-културно-просветни социјалдемократски организации. Во наредната 1909 година, Васил Главинов станува одговорен уредник на новопокренатиот весник Работническа искра, додека на Првата Балканска социјалистичка конференција од 1910 година, одржана во Белград, Васил Главинов е делегат од Македонија. Во 1910 и 1911 година престојува во Солун, каде што меѓу другото ја раководи Интернационалната социјалистичка книжарница, центар за ширење на социјалистичка литература во Македонија. По Балканските војни и Првата светска војна, Васил Главинов живее во Софија, каде што умира 1929 година.